Имавме широка лепеза на теми од набиената летна агенда кои би можеле да ги обработиме во следното видео. Но кога ја слушнавме официјалната статистика од Министерката за образование за бројот на ученици првачиња што фалат, Бројка над 4000, некаде околу 4900 првачиња помалку од лани до оваа година. Ни стана јасно дека нема поголемо подвлекување отколку овој податок за срозување на целото општество и нација. Не само држава, туку нас веќе ни фали основниот човечки фактор. Со експертите за демографија со кои се консултиравме, ни укажаа дека пред се е иселувањето, исклучувањето и заминувањето на луѓето од оваа напатена земја, во која луѓето можат да загинат во големи трагедии, како што беше Кочани, да се отроваат од градскиот водовод, како што беше во Гостивар, или да дишат загаден воздух низ цела Македонија, пошто Македонија стана со највисока стапка на смртни случаи од загаден воздух во Европа.